На стартот на пролетната полусезона екипата на Слога издвојува убедлива победа против подобро пласираната екипа на табелата, Дојранско езеро, и ја најави кандидатурата за самиот врв на Третата фудбалска лига Исток. Во рамки на 10-тото коло или прво пролетно, Виничани го декласираа противникот со конечен резултат од 5:0, полувреме 2:0, прикажувајќи се во ново светло пред навивачите. Победата е дотолку важна што е совладан противник кој е подобро пласиран на табелата со предност од три бода, кои по вчерашниот дуел се анулирани. На Слога на рака им оди и нерешениот исход на натпреварот Вардарски Тиверија, што значи уште во првото коло се избришани два бода од предноста на Богданичани од девет бода. На другите натпревари се постигнати главно очекувани резултати. Овче Поле во Свети Николе го совлада Карбинци со 4:2, Ударник Малеш 4:1 и Вардарски Тиверија 2:2. Во ова коло слободна беше екипата на Рударот Пробиштип.